Денес го славиме 7 мај, Денот на македонската полиција, и во рамките на одбележувањето на овој празник, Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Струмица распиша ликовен конкурс на тема 7 мај, Ден на македонската полиција. Во текот на траењето на овој конкурс до СВР Струмица пристигнаа 82 цртежи и од овие 82 цртежи беше формирана комисија во чиј состав беа и претставници на Струмичката ликовна колонија, господинот Васил Алачев и господинот Александар Филев, кои што со своето стручно знаење и познавање го избраа цртежот нацртан од Анастасија Драгомирова како цртеж кој што е и првонаграда. Последните неколку години Секторот за внатрешни работи спроведе низа на проекти за приближување на полицијата, како до граѓаните, така и до учениците. И од сето она што ни е доставено во форма на цртежи, ние може да заклучиме дека децата во полицијата гледат како на една служба која што е тука да ги заштитува, да се грижи за нивната безбедност, а тие со сето тоа што го имаат прикажано преку цртежите, покажуваат дека ја доживуваат полицијата како блиска до себе. Цртеж беше по повод на празникот на полицијата 7 мај. Инспирацијата беше дека полицијата е една институција која што нас не заштитува, нашата околина, и дека не треба да имаме страх од полицијата, туку да гледаме како едно заштитно дело за нас. Дали прв пат учествувате на ликовниот конкурс? За полицијата, да, прв пат ми е. Дали тоа ќе ви даде инспирација понатаму да учествувате? Да, секако.